Што всушност се случи? Тргна Мицковски со еден црвен детектор на кој што пишува Патриотска Македонија во парламентот да лови двојни државјанства за да ни покаже колкав патриот е. Почна да подсвирнува детекторот во неговата пратеничка група, па одлучи да не важи законот за двојно државјанство за овој состав, туку за наредниот парламентарен состав. Но не беше тоа најголемата белја. Најголемата белја беше кога со детекторот отиде во влада. Е, тамо што би рекол Миле Јанакиевски, почна детекторот да вришти и да пишти. Затоа што беше преполно со бугарски државјани. Сега кога вистината излезе на виделина и кога како СДСМ побаравме законот за двојно државјанство да важи, се разбира, за сите избрани и именувани функционери, да важи за целата влада, сега имаме ретерирање. Значи, што се случи? Премиерот ретерира поради следно. Во среда премиерот беше комитата христијан, кој што ќе се бори за македонските интереси, во четвртокот стана Мицковски уставобранителот.